И додека Блискиот Исток и Блискиот Запад повторно го разгоруваат тој еден вечен конфликт што си го има, тој е комплетно демократски, значи е за правата на луѓето, не е воопшто за користење туѓи ресурси и доминација. Ич не е политички, стриктно за човековите права се работи. И додека светот полека заборава на Украина и сега се префрла во навивање меѓу Истокот и Западот, да се кабили по хладилници ќе оклат, кај нас во незаборав одат уште две жртви. Останува само да се прашувам, до кога ќе живееме во среден век? Гарант има луѓе што мислат дека среден век значи дека векот е среден, суреден, ме сваќаш, напраен векот, не е среден век, пред веко е она. До кога ќе ни бидат ускратувани основните човекови права? И до кога ќе чекаме институциите да почнат всушност да работат за тие од кои земаат плата? Пошто, нели, кај нас луѓето мислат дека партиите ги плаќаат институции, не дека народот плаќа. Ма добро, ајде да пуштам шпицата, оти како се загреам вака со муабето, ќе ја заборавам. Исто како што ги забораваме сите земји кои последните десетина години имат поминато некоја војна, вакви бомбардирања. Секој чудо за три дена, освен шпицата, таа вечно ги трае. Ајде, бате. Животот кај нас, бе, бате, стана како некој да го има пишано во некоја книга што никој не ја чита. Криминалистика, некој психотрилер во кој ни гла ни опашка не можеш да најдеш и на крајот завршва и па појма нема што се случи, оти нема смисла крајот. Оти режисеро мислел дека тоа е уметност, ме сваќаш? Е, таму живееме ние. И после ќе ми речат бегаат луѓето за поке пари во странство. Нема поке пари во странство, бе. Сам има поке пари, ама има и поке трошоци. Одамна веќе не бега народот за пари, бега заради тоа што книгата поке нема смисла. Се имат изгубено меѓу редовите. И се обавезно ќе се најде некој: „Оти шо странство да не е поарно?“ Абе, може и не е, ама кога ќе ти дојди до овде, сегде е поарно. Мене сега, на пример, да ме отепаш, не одам негде да се кренам на друго место живеам. А па реално и немам потреба. Е, арно, ама има еден тон луѓе што имат потреба. Ви се верва дека во 21. век, во 2026 година, уште луѓе се изживуваат со други луѓе, со послаби од нив? Ви се верва што читаме по вестите, отвараш Facebook или што да е, и обавезно има некоја нова глупост секој ден. И секој пат кога ќе помислиш дека, е, сега дното го стигнавме, подолу од ова не може. Животот кај нас ти вика: „Е, грешка си, ба. Мислиш не можеш полошо од ова, са ќе ти кажам.“ И другиот ден, оп, скролнуваш, полошо. И се знам дека 90% луѓето ќе речат: „А, политиката не расипа, вака, таа красна држава имавме политиката.“ И до негде така е, политиката дефинитивно има изиграно една клучна улога овие 30 и кусуро години. Ама не можеш да речеш и дека само до политиката, бе, брат. Политиката ги тера овие по дома да тепат жени, деца. Политиката ги тера луѓето да следат и да малтретират чупиња. Политиката ги тера на црно да работат. Како бе другите не ги тера политиката, само нив ги тера? Значи не е само до политиката, таа има улога дефинитивно. Ама мора да си признаеме и дека до нас е, бе, ба. И ова не е ништо ново. Секогаш имало вакви луѓе меѓу нас. Само што порано немаше толку интернет и социјални медиуми за да се дознава. А бога ми, порано и народот беше поинаку. Ќе слушнам јас дека некој некого малтретира, дека хаос се дешава константно и така ќе седам. Нема грешка, нема, бате. Те имаше случајно еднаш во становите по Скопјето кај што живее. Стано над нас мир, мир, и туку приквечер ќе почнеше хаос да се дешава. Ја еднаш, два пати ќе речиш да не му се меша. Ама третиот пат ќе речиш: „Ова веќе нема смисла.“ И му се качваш и му тропнуваш на врата. Ти вистина не е твоја работа да се мешаш во туѓи разговори, ама кога се работи за насилство, море луѓе, насилство. Не можеш да ми речиш дека немаш појма што се дешава. На крајот на денот, ако не киш да се мешаш или ако не е твоја работа, се нарушва јавниот ред и мир, пријави, бе, бате. За глупости пријавувате, за слави пријавувате, за 300 чуда, човек не може роден ден да си прослави. За тоа во ред е да се пријави, ама кога се малтретират невини луѓе, е, тогаш не се мешам. Тие многу фер, бе. Шо зборам јас, 99% народот убедени се дека не се невини тие што се малтретирани. Ако не ме верваш, ој по коментарите прочитај. Значи нема шанса ваква случка некоја да има и да не се направи пола народ паметен. Ако не, кој знае шо има праено, не е џабе. Ја мајката. Е, шо има направено, бе, бате? Шо сакаш да кажеш со коментарот? Ама може да го провоцирал. Шо сакаш сега да кажеш со коментарот? Демек, ако те провоцира жена на било каков начин, треба му кажеш кој е маж во куќата? Така се покажва кој е маж во куќата? Извини, молим те, о ти семоќен Богу над боговите, што ако не е волјата твоја, како на небото, така и на земјата, не ги простуваш гревовите, туку ги малтретираш чедата. Демек маж си, посилен си, са треба ги малтретираш послабите. Демек то те прави поголем. Кај се наоѓаме во трето три, кој се тепа, тој се сака. Значи не ми се верва дека уште постојат луѓе што мислат дека ќотекот е еднакво на на љубов. Демек и јас неќам, ама многу те сакам. Чукнете си ја глата, море, не туѓата гла, вашата. Не е маж тој што тепа. Особено кога се работи за жени и за деца. Нити некогаш бил, нити ќе биди. Маж е тој што се бори за фамилијата, тој што му го прави живото поубав, тој што трпи за сите други. Тоа е силата на маж, силата на личноста. Какви воини имало во историјата, што биле и посилни, и поспремни, и попаметни, се поќе од сите што и познаваш, војувале и освојувале, и па на крајот потфрлиле како луѓе, имале мизерни животи и завршиле неславно. И сето тоа било пред 2000 години. И наместо со текот на времето да стануваме поголеми луѓе, да научиме како треба, ние сѐ уште меѓу нас имаме луѓе што живеат пред 2000 години, што се убедени дека тој сега треба да дојди дома и сите да му ќутат, нозете да му ги бацват. Тој како што ќе речи оти да не заигра. Што да заигра, море? Како не ви е срам? 2026 година сме, не сме 26-та. Доста живејте во време, ој Рики Мартине, добичеш батине. Се бара партнерка и се прави соживот, не се прави робовладетелство. Никој никого не е должен да го трпи. И обратно истото важи, ама ај да не ги гибаме жените сега, пошто сензитивна тема. И што уште појако, вакви коментари обично клават сурати со фамилија. Значи, фамилијарна слика има, му отвараш профилот, со жена, со деца, со сите марифети сликан, коментаро од гнасен, погнасен. А отвараш профилот, секој втор пост е нешто за празниците. Верник голем, амин пиши ме под сликите. Јас не знам како можете на еден пост да напишиш амин, на другиот да го напишиш најгнасното нешто што ќе ти дојде. А ваму се сметаш за голем верник. Од една страна и религијата ти вика не осудувај, пошто нели има кој да ти суди. Од друга страна, кој стигна, шо стигна, осуди и само гнасотилуци читаме и гледаме. А истовремено се сметаме за многу добар, топол народ. Е, каков народ сме ние, нема ко нас. Ја гарант некој битолчанец си помислува: „Е, какви ги има, супер сме.“ Е, секој пат кој видам нешто вакво, не ми се верва за шо треба да правам муа. Сам не дека треба, ама не можеш да не збораш на темата, бе. Море, кај се наоѓаме, докај ќе тераме вака, и вие по институциите. За мене јасно, на сите му јасно уствари. Кој, како, зошто и каде е влезе. Секоја чест на исклучоци. Ма небитно од кај си, кој си, зошто си, бе, брат. Не може да дозволуваме вакви работи да се случат. Значи, дај засукајте и малце ракајте, фатете се за работа. Имате одговорност пред луѓето. Не може за некој државата биди мајка, за некој маќеја. Не може луѓе да се изживуваат со други луѓе и така никому ништо помини работата. Там добро е, очигледно може. Ама не дај Боже ќе дојди ден кај што на некој ќе му пукни филмот и после ќе биди работата леле шо направивме. Само што тогаш ќе ви е полесно, ќе има на кој кривицата да ја префрли. Значи, срамота е да правиме муабет за ова. Кој сака како сака, нека ме свати, срамота. И пошто милион луѓе пишат коментари и клават статуси во вакви моменти, што е нормално, имаше многу што пиша муабети од типот: „Нека му кажи некој таму на тие надлежните дека и тие имат фамилии, не дај Боже, на секој може да му се случи.“ Не бе, бате, тие за нивните си се секират, за другите не му е гајле. Оти ако на сите ни беше малце поќе гајле за сите, ако се грижевме еден за друг, ќе бевме многу подалек. Овде очигледно секој за себе си работи. И се дури си работиме секој за себе, работата ќе оди надолу. Мислам мене ак ме најдот. Ако не, кој те праша? И тоа е. Мислам дека доста е за денес, пошто ако продолжам да зборам на темата, ќе влезам малце подлабоко, а луѓето неќат ни да се спомнува нешто вакво, камоли некој подлабоко анализа да направи. Така што јас си кажав тоа што мислев да кажам, а вие како сакате. Толку од мене. Поздрав, имајте убав ден.